Туризмот и предизвиците со кои се соочува во фокусот на разговорите на градоначалниците Пецаков и Јалова, разговарано и за продлабочување на соработката. Украинската криза го намали обемот на работа во автомобилската индустрија, вели МИЗО. Проблемот е со испораката на компонентите и репроматеријалите кон клиентите во Европа. Цената на горивата денеска нема да се менува. Регулаторната комисија за енергетика веднаш ќе реагира штом се донесат измените за акцизите и ДДВ-то. Бектеши пак од понеделник очекува поевтинување на горивата. Езерско дерби во сабота, градскиот кошаркарски клуб Охрид го пречекува тимот на кошаркарскиот клуб Црн Дрим. Натпреварот е закажан за утре во 12 часот во Спортско-рекреативниот центар Билјанини извори. Времето утре променливо облачно и студено, температура во интервал од -7 до 2 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Ньюс.